Да, се враќаме во студиото, како што најавив, тука е Драгана Велковска, советник во град Скопје од Зелен хуман град. Велковска, добре дојдовте во Студио 10. Благодарам за поканата. Вие и како Зелен хуман град се разбира дека главен аспект ви е екологијата, загадувањето на воздухот, меѓу останатото, нешто што е страшно актуелно во последно време, особено после овие страшни пожари кои се случија во Скопје. Излегувате и вие на протести, па еве како еден генерален вовед во разговорот, каква е ситуацијата? Ситуацијата е страшна. Страшна, живото загрозувачка, ова е веќе некое ниво, можам да речам, на некакво ниво на војна, бидејќи ова што ни се случува со воздухот, според кривичниот законик претставува труење од големи размери на населението во Македонија. Дури и во самиот кривичен законик е класифицирано како тероризам, пожарите, потпалувањето на пожарите и сето тоа што резултира со од големи размери загрозување на животот на луѓето и животните секако. Едноставно сме доведени во ситуација кога никој нема надеж дека може нешто да се измени, да се подобри. Луѓето се во една катастрофална состојба. Погледнете што се случува во Трубарево, иако беа издадени препораки да се евакуира населението, одби да се евакуира од таму, а како што излезе во медиумите, веќе има и хоспитализирани, бидејќи денови се со луѓето изложени на тој воздух, загадувањето е хемиско, последиците се несогледливи. Ние сѐ уште не ни имаме од институциите јасни податоци од загадувањето што точно има во воздухот, бидејќи мерните станици не ги мерат тие метали, не ги мерат диоксини, фурани и останати отрови кои, хлороводороди, флуороводороди кои се продуцираат од горење на електронски отпад. Значи, јавното обвинителство кажа дека радијација нема, меѓутоа во ред, тоа беше, нели, за да го смири населението, да не се сомнева во нешто такво, бидејќи тоа е секако најстрашниот тип на загадување кој може да има многу тешки последици. Меѓутоа и овие од хемиското загадување се исто така страшни последици. Јас сум зачудена како може нашите институции, имаше изјави од челници на институции, министер за здравство зборуваше во првите денови кога кажа дека па нека гледаат да не излегуваат, мислам, ситуацијата е до така лошо, страшно ниво дојдена. Тоа е недозволиво, еден државник, еден претставник на институција така да се изрази во јавност и на тој начин да се обидува лажно да ги смири луѓето, да нема никаква паника. Сега е време за паника. Значи, тоа што е сега, тие уствари ја зголемуваат паниката со тоа што даваат такви изјави. Значи, наместо да се застане пред луѓето и искрено да се каже дека ситуацијата е алармантна, воздухот е смрт и дека не смее на тоа место да се биде, а не дека некој има избор дали сака да остане или да не остане. Таму има мали деца, има луѓе со некакви веќе заболувања постоечки. Значи, треба јасно да им се каже на тие луѓе дека се осудуваат можеби на смрт или на не знам каква низа на болести со останувањето таму. Јасно да им се каже и да им се каже не само соодветен тип на маски дека треба да носат, точно каков тип на маски треба да носат. Значи, кога немаме информации што точно има од загадување, да се однесуваме како да го има најстрашното загадување и да ги спроведуваме препораките така за да превенираме болести, да превенираме смртни случаи, бидејќи ова е сега во моментов за мене, јас навистина се плашам што со тие луѓе таму ќе се случува понатака во следниот период. Па, видите, премиерот вели, гледаме дека има чад, вели, но воздухот не е загаден. И кога ќе ги отворите вие мерните станици на Министерството за животна средина, навистина гледате зелено. И тука граѓаните се збунети веќе. Горјан го објасни тоа на протестот во неделата, кој се одржа на блокадата секој ден во 6 часот кој се одржува. Многу убаво објасни што тоа значи со мерните станици. Значи, тоа мерната станица го мери воздухот во околината. И понатаму, инструментите кои ги имаат мерните станици, само државните мерни станици имаат нешто повеќе од PM2,5 и PM10, меѓутоа ни тие дури немаат за овие што ги спомнав соединенија кои се отровни и кои се создале со горењето на тој отпад кој гореше со часови. Тој не можеше да биде згаснат со часови. Не зборуваме само за Турбарево, и претходно и за Вардариште, и за Дрисла. Така, точно така. Значи, Горјан многу убаво објасни дека Вие не чувствувате дека воздухот мириса. Мириса на хемикалија, апсолутно мириса. Дури и во делови кои се, ние имавме состанок во парк следниот ден во неделата, дури во парк се чувствуваше миризбата, иако е на толку голема оддалеченост од Трубарево. Тоа беше неиздржливо, навистина, значи, и самите ветрови кои го движат загадувањето, тие честици што лебдат, па потоа со строењето се носат, и сами стручни лица јавно го кажаа тоа, дека последиците од ова допрва ние ќе ги гледаме, дека тоа е разнесено некаде каде, не знаеме, значи треба да се земаат нон-стоп проби од земјата, од водата, од воздухот и да се утврдува каде има загадување, што да се прави, меѓутоа, за да се направи тоа правилно и за да се заштити здравјето на луѓето, е клучно институциите да се однесуваат државнички. Тоа значи да го заштитат населението, не да се обидуваат лажно да го подсмират дека сѐ е во ред. Државничка свест, одговорност за функцијата, така се презентира. Дека јасно и искрено да им се каже на луѓето каква опасност постои и како тие да се заштитат најдобро. Тоа е правилен, прав државник. Да, тука имаме поделена надлежност на овие настани, да речеме, и на депониите, и на дивите, и на легалната депонија Дрисла, и на Трубарево, имаме и централна и локална власт. Да речеме, локалната власт или градот Скопје е директно надлежен за Вардариште и за Дрисла. И некако ми се чини дека градот Скопје тука многу малку се спомнува во приказната. Вие сте таму советник. Што се случува таму во погледот? Еве, последно вчера се обидовме и ставивме, јас и Горјан предложивме точка на дневен ред, да добиеме од градот информација што се случува со Вардариште и со Дрисла. Тоа значи што активности спровел градот до сега на тие подрачја и што во иднина се планира да се прави. За жал, никој од градот не беше присутен да даде никакво образложение, никој. Ние претходно се обидовме дури вонредна седница да свикаме на истава тема. Не само што еден само советник го поддржа нашето барање, бидејќи според деловникот ние мораме да имаме поддршка од барем 12 советници за да можеме да ја поднесеме, за да можеме да ја организираме таа вонредна седница. Замислете, никој од советниците не го поддржа нашето барање за вонредна седница. Ова зборувам беше кога почна ситуацијата со палењето на Вардариште и на Дрисла. Значи, никој, освен еден советник, не се огласи, не се согласи да се одржи вонредна седница на која ние како совет би дискутирале за решенија, за тоа што е веќе направено и за тоа што мора да се направи следно, за да не дозволиме вакви ситуации да ни се случуваат во иднина. И повторно ќе се навратам на тоа, дека едноставно се работи за луѓе во институциите кои веќе со таа ерозија и партизација на институциите која сериозно метастазираше веќе и прогресираше во последниве години, ние сме доведени во ситуација кога немаме на функција луѓе што можат да одговорат на кризата која ни се случува. Не можат да одговорат. Значи, одговарање на криза е, се знае како се случува, се знае какви протоколи постојат и се знае, нема никој збунет во спроведувањето на тие протоколи, нема никој збунет чија е надлежноста за да се сработи нешто, едноставно секој си ја знае улогата и задачата и ревносно ја спроведува. Ете така функционира нормален здрав систем и здрава држава. Тоа овдека, за жал, не се случува. Имаме спорадични некои делувања, потоа имаме некаде и контрадикторност во делувањето, значи, едноставно е дека ова сега кога ќе најдеме некако начин да го надминеме, мора да најдеме начин да го надминеме, да ги, барем опасноста која е во моментов, да ја елиминираме како знаеме сега. Но, што потоа? За нас, за Зелен хуман град, тоа е клучната причина зошто ние сега во овој момент се обидуваме толку силно да ги наметнеме решенијата во јавноста кои се единствените издржани решенија и кои ќе ни овозможат во иднина да немаме вакви ситуации. Значи, кога зборуваме за каква било сфера во нашето општество која ние уредуваме, не може да не се размислува визионерски. Не може да не се размислува за првично доброто на сите нас. Не може да се размислува за најниска цена и за економска исплатливост. Не може. Значи, ако сакаме да функционира ова општество, ако сакаме да имаме здрави луѓе овде што ќе останат во Македонија и што нема да бегаат, немаме друг излез, освен да спроведуваме најдобри решенија, кои се најдобри практики во светот и кои светот ги препознал како решенија кои имаат најмал негативен ефект врз нашето здравје и врз здравјето на животната средина. Морам така да го кажам, здравјето на животната средина, затоа што во крајна линија, колку е здрава животната средина, толку сме здрави и ние луѓето кои живееме во неа. Знаете што ми е мене неверојатно, Велковска, еве кога зборуваме за овие политички препукувања, или кога вие велите дека во Советот на град Скопје се обидувате да свикате вонредна седница и никој не ви одговара, или кога премиер на држава ќе ви каже дека овие настани ќе се случуваат и понатаму, значи најавува дека уште ќе има и дека тоа е политички, дека некој прави диверзии, прави ова, прави она. Неверојатно е дека, а сите гледаме, еве, Трубарево беше најстрашно, ајде да речеме. Па сега и палењето кое еве сабајлево, информацијата која излезе. Повторно имаме, да, автомобили. Вие гледате дека што ви се случува, мислам, тука живеат и они, така? Да. Тука им живеат децата, сите живеат тука, не живеат на друго место и некако не може да се одделат од политиката, од дневната политика, да се завземе некаков заеднички став, еве, ајде да речеме, оставете ја политиката на страната, дајте ова да го решиме, бидејќи живееме тука. Јас затоа викам дека да се има државничка свест и да се биде државник е одговорност. Кој не е на ниво на задачата, не смее да биде на функцијата. И од таа причина, ние овде, ако упорно продолжуваме како народ да гласаме исти луѓе кои гледаме дека едноставно не се на ниво на задачата, тогаш ние сме тие кои не си го решаваме сами проблемот. Ако погледнете историски наназад во изборите како одат рейтинзите на партиите и бројот на нивните гласачи, и пазете, тоа се гласачи кои се уценети со работни места, кои се заплашувани, уценувани, на други начини им се заканувале и така натаму, и сепак поддршката за партиите опаѓа. Опаѓа со тенденција секоја следна изборна година. И јасно се гледа таа прогресија на опаѓање. И на партиите можам да речам дека им одговара луѓе кои се апатични и кои сакаат да бојкотираат избори и да апстинираат. Им одговара, затоа што ако во 2017 со отприлика 6000 гласови на локалните избори се добиваше советничко место, на изборите во 21-ва се добиваше со 4500 гласови. Значи, колку повеќе луѓе апстинираат и се откажуваат, со толку помал број на гласови, таквите поединци, таквите функционери кои не заслужуваат да бидат на функции, ги добиваат функциите. Затоа, бидејќи нивната поддршка на партиите опаѓа, многу е важно луѓето кои се загрижени за да го подобрат животот овде, да излезат и да поддржат независни листи како Зелен хуман град. Затоа што ние сме, нашата група беше единствена во Советот во овие 4 години која нудеше вакви решенија. Ние никогаш не бевме класична опозиција која викаше: „Ама вие што направивте тогаш, ама што ќе правите сега?“ Не. Значи, зборувавме за решенија само. Решенија, затоа што тоа е тоа што е важно. Кога имаше добри одлуки, без оглед која партија ги предложила, која советничка група, секогаш ги поддржувавме. Кога имаше лоши одлуки, без оглед повторно кој ги предложил, секогаш ги гласавме против, односно секогаш се противевме и опониравме и аргументиравме зошто. Значи, луѓето, сакам да кажам дека е можно сами да си помогнат. Меѓутоа, за сами да си помогнат, мора да бидат упатени дека не е гласот изгубен ако се гласа за група како Зелен хуман град. Едноставно немаме излез повеќе. Мислам, ако сакаме, еве, и во следниве 10 години да умираме од непознати типови на рак, во ред, да седиме дома да викаме ништо не може да се смени и така натаму. Меѓутоа, секој од тие што вика не може ништо да се смени, ако излезе и да гласа, еве, за Зелен хуман град на локалните избори, ќе види дека многу може да се смени, бидејќи ние само со два од 45 советника постигнавме историски преседани во овие 4 години во Скопје. Обезбедивме решенија за зеленило јавно да се објавуваат, секој да може да ги оспори, секој да може да спречи сечење на зеленило, ако не е тоа за сечење, ако, нели, некој сака тенденциозно да си го исече. Спречивме урбанистички план штетен во Влаје кој ќе уништеше двор од основно училиште за да се градат таму не знам колкави висококатници, што ќе го загрозеше животот и на децата пред се, но и на целото локално население. Потоа успеавме јавно да направиме седниците на Советот на град Скопје јавно да бидат објавувани, во живо да бидат пренесувани и сите материјали кои ги добиваме како советници однапред се објавувани. За секој граѓанин да може, кога ќе ги добиеме ние 7 дена пред седница, да ги погледне, да коментира ако сака на Мој град, бидејќи Мој град, нашата дигитална платформа, за тоа е создадена, за да може секој да ги погледне информациите кои ќе се гласаат, да каже дали смета дека е таа одлука за поддршка, не е, зошто не е, да биде тоа јасно аргументирано и на тој начин сакавме да воведеме директна демократија во Скопје, за прв пат исто така, затоа што никој друг, дури ни градот, значи никој во Македонија, никаде не постои политичка група која што го прави ова што јас и Горјан сме го направиле во овие 4 години. И затоа за мене е многу важно луѓето да не бидат обесхрабрувани. Знам дека е лесно во моментов сега да се биде песимист, дефетист, апсолутно е лесно, бидејќи секој, како што бил гласан претходно, нели, од партииве, ја изневерил довербата на еден или на друг начин. Меѓутоа, можам да кажам, еве, оваа порака би сакала да испратам. Главната суштинска разлика помеѓу Зелен хуман град и која било друга партија што постои во политичкиот спектар во Скопје, во Македонија, е тоа што ние, нашата група е составена од волонтери. Волонтери кои долги години ги давале своето време, слободно, енергија, знаење, за да можат да понудат решенија за градов и за Македонија кои се, како што реков претходно, најдобри во светот и најмал негативен ефект имаат врз нашето здравје и нашите животи. Значи, ние сме луѓе кои со години волонтерски сме се ангажирале во животна средина, заштита на животни, социјална правда, човекови права, и нема такви луѓе кои биле на функции именувани, односно избрани, како нас. Ето тоа е разликата. И затоа луѓето на нас треба да ни веруваат, бидејќи не може некој што со децении имал принципи, сега одеднаш да ги изгуби принципите преку ноќ. Тоа е невозможно. Вие сега повторно ќе настапите со листа, со советничка листа за град Скопје. Која би ви била сега програмата? Еве, вие велите дека сакате да освоите повеќе советници, што е тоа што би го направиле? Главната нешто што ние и минатата изборна година го имавме е одржлив развој на градот Скопје. Има неколку сегменти од тој одржлив развој. Секако сега во моментов најжешка тема е отпадот. Решенијата во сферата на отпадот ни се нула отпад. Тоа значи дека Македонија мора да го фати чекорот со светот, односно со развиените земји од светот, и отпадот да се третира како ресурс. И бидејќи ние имаме околу 60 до 80% од вкупниот наш отпад отпаѓа на биоотпад, ние можеме со тоа да правиме компост во компостари, можеме да правиме биогаз, со тоа можеме биогаз да го врземе со фотоволтаични системи кои би се поставиле на крововите на јавни институции, кои би се поставиле на крововите на згради за индивидуално или за групно живеење. Значи, да се создаде еден интегриран систем на обновлива енергија, со кој ќе можеме ние навистина да имаме обновлива енергија во Македонија, во Скопје. Се надеваме дека, нели, и другите околу нас градови ќе го прифатат истото, бидејќи тоа е секако корисно за сите, особено за ситуации како што е Рек Битола, каде што луѓето умираат од рак во енормни бројки. И да излеземе веќе од тоа решавање на едно нешто, а при тоа расипување на 10 други нешта. Значи, нашите предлози секогаш се решенија, како што реков, најдобри што постојат. Освен третманот на отпадот на таков начин, фотоволтаичните системи со кои би се обезбедила енергетска независност пред се на луѓето, што е за нас многу важно. Исто така е многу битна и енергетската ефикасност на самите згради и на самите објекти и на куќите, и на тоа би се посветиле. Понатаму секако јавниот превоз. За јавниот превоз многу често се наметнува БРТ како идеја, и тоа сакам и сега да го повторам на гледачите, дека БРТ не е ништо повеќе од една злоупотреба на јавни пари, наметната без никакво учество на јавноста, ниту стручна, ниту општа. Значи, имаше еден зелен акциски план за зелен град што Ебор си го финансираше и во него напиша: „Град Скопје има проблем со јавниот превоз. Кој е решението за тој проблем? БРТ.“ Ако таква е таа анализа стручна, научна, за која треба ние над 70 милиона иницијален кредит, над 70 милиона евра да земеме и сме земале, и за кој треба да го раскопаме цел град, каде што има две главни водоводни цевки, таа траса ќе уништи над 7000 дрвја, значи ние не можеме да зборуваме за проект кој е добар за граѓаните. Апсолутно не. А што претставува БРТ во суштина? Само за таа првична траса од над 70 милиони евра, ние ќе платиме, ќе се заглавиме во јавен долг за да издвоиме посебна траса и да направиме неколку автобуски станици. Мислите дека вреди 70 милиони евра да се дадат за тоа? Добро, ми се чини дека таа идеја е напуштена веќе. Не знам дали воопшто некој Јас се надевам дека е напуштена, затоа што навистина е опасна за Скопје, дека не само што ќе го заглави градот целосно, не само што може да ни го уништи доводот на вода потенцијално, туку и ќе ни ги уништи огромен број на дрвја кои на овој град насушно му требаат. Значи, не смее никакво решение во Скопје да се спроведува што толку голем број на дрвја ќе уништи во еден замав. Кое би било решението? Решението е да се издвои лента, како што веќе се обидело да се направи. Меѓутоа, за да се издвои таа лента, само која ќе биде за јавен превоз, и евентуално за возила на брза помош, нормално, тоа мора да биде строго контролирано од МВР. Еве, ние дискутиравме дека и во Белград истото се случува. Значи, едноставно решение. Многу просто решение што воопшто не бара финансии. Значи, веќе имаме ние полиција која веќе мора да биде на терен, да работи нешто, нека работи, нека го контролира тоа. Зошто да земаме над 70 милиона евра кредит, да си го уништиме градот и на крај ништо повторно да не постигнеме, кога ова можеме практично без пари, практично без пари викам, затоа што и распоредувањето на МВР сепак чини. Меѓутоа, значи, практично без пари ќе добиеме едно одлично решение и секако мораме да го обновуваме возниот парк на ЈСП. Затоа што ЈСП во моментов располага со возен парк кој е отприлика просечна старост меѓу 12 и 13 години, а според европските правила, светските најдобри практики, паркот би требало да има возраст меѓу 7 и 9 години. Исто така, ова беше набавката на автобусите една од одлуките кои советници ја блокираа во Советот на град Скопје. Не се дозволи, не дадоа за глас да се набават автобусите, затоа што требало да има некакво задолжување, па ќе се проневерувале пари и така натаму, тоа беше образложението, меѓутоа имаше можност тоа да може да го контролира Советот, постоеше можност, значи можеше да се изнајде. Вие како Зелен хуман град гласавте за или против? Да, гласавме, ја поддржавме одлуката апсолутно да се набават нови автобуси, со тоа што баравме, нормално, кога ќе се, што и да е од финансиски план да се направи, дека Советот мора да има јасна контрола врз тоа што ќе се случува. Значи, не да биде тоа дискреционо право на градоначалник или на не знам си кого таму и ние да немаме поим што се случува. Нашиот услов беше тоа, меѓутоа не може да се блокира набавката на автобусите кога ние на секој чекор ни се палат, ни се расипуваат автобуси, луѓето немаат, не може да стигнат на работа. И ова исто така сакам да го спомнам. Значи, блокирањето на јавните претпријатија, комунална хигиена, ЈСП, тоа се случи прв пат во историја на градот Скопје. Не знам дали знаете. Значи, прв пат во историја на градот Скопје јавниот превоз застана. Не се собираше отпад. И тоа беше продукт на меѓупартиски препукувања внатре во претпријатијата. И тоа е резултат на оваа ужасна партизација што ние со години ја храниме на начин што остануваме надвор од изборниот процес, стануваме апатични и ете викаме дека нема избори, нема излез. Да ги завршам решенијата би сакала. Значи, освен сите овие нешта што ги кажав, генералниот урбанистички план е исто така еден клучен дел од управувањето на градот, тој мора да биде зелен. Генералниот урбанистички план на Скопје не може да не биде зелен. Значи, тоа е планот што сега ќе каже буквално дали ние ќе имаме град во иднина. Затоа што тоа што сега му се случува на Скопје, ако со планот се продолжи таа тенденција и се дозволи и се легализира, ние ќе се соочиме со ситуација повторно како колите кај Холидей Ин, каде што се излезе на надвор од параметрите со помош на некакви си линиски центри. Тие го зголемуваат бројот на население локално и го влошуваат квалитетот на живот на тие подрачја, меѓутоа си се, ете, пуштени така во самиот генерален урбанистички план, за да можат да се задоволат бизнис, финансиски нечии интереси. Градот мора да биде со консолидирани соседства. Тоа ние го имавме и во нашата мината изборна програма. Во 15-20 минути пешачење да можеш се да имаш од јавни услуги, да имаш школа, градинка, пазар, библиотека, да имаш блиску 250 метри од твојот објект на живење, да имаш велосипедска патека, да имаш малска компостара. Малските компостари за нас се исто така еден клучен сегмент од овие консолидирани соседства и, како што реков, од управувањето со отпадот, затоа што не ние да плаќаме за да биде отпадот транспортиран со километри далеку од нас, па закопан во земја и депониран, нели, за депонирањето се плаќа. Значи, локално да си го третираме биоотпадот, кој е во голема фракција, како што кажав, меѓу 60 и 80 проценти од вкупниот комунален отпад, и од него да создаваме, можеме, локално компост, а понатака тоа што останува од паркови зеленило, од зоолошка, тоа што останува како продукт од животните, сето тоа може да се користи во биогасни централи и, како што реков на почетокот, тие да се врзат со фотоволтаични системи за производство на обновлива енергија. Понатаму е исто така многу важно велосипедските патеки кои се на територија на Скопје да бидат јасно поврзани, да има јасна мрежа и јасна хиерархија, како дури што има во обични, нели, автомобилски, оние коловозните ленти. Значи, да се приоритизира таквиот тип на превоз, меѓутоа тој да биде јасно одвоен, да биде обезбеден, што сега не е случај, затоа што имаме по некое столпче тука и таму, меѓутоа најчесто се на преголемо растојание едни од други и влегуваат коли внатре во патеките, и тие се некогаш и најчесто, ако не бескорисни. Да се обрне внимание на тоа, да се направат пешачки зони секаде каде што може да се направат. Има, на пример, во Париз, една иницијатива за 300 улици да се направат пешачки и тоа околу основни училишта, каде што најчесто функционира, мислам, гравитираат деца, затоа што било утврдено дека внатре во училиштата, оние што се маркери од загадувањето, азотни оксиди, од загадувањето од сообраќај, за отприлика 23% се намалиле во училиште кое било следено во текот на две години, во воздухот кој го опкружувал училиштето и внатре во самото училиште. Со тоа ние би овозможиле на едни вакви средини да бидат заштитени, барем тука да бидат заштитени децата, ако не се заштитени еве на поширокото подрачје на градот. И во овој контекст сакам да ја спомнам улицата Васко Карангелески. Васко Карангелески, Зелен хуман град инсистираше да остане улица како што бараа заедно, ние го поддржавме локалното население уште во 21-ва, да остане како што беше улицата, бидејќи се наоѓа до основно училиште. Не бевме во овој мандат послушани за тоа, граѓаните протестираа повторно, ние повторно ги поддржавме, поднесувавме во градот Скопје обиди, поднесувавме обиди за да се елиминира тој регулациски план таму, за да се оневозможи фактички тоа преправување, изголемување, проширување на улицата. Не не поддржаа другите советници и со тоа овозможија тој план да си пројде вака како што беше. И сега имаме ситуација каде што таму родителите се плашат за своите деца, бидејќи се работи за брзи улици каде што се поминува. Да, тоа е во Скопски аеродром, да. Да. Добро, Велковска, ви благодарам за гостувањето. Се надевам дека нешто од вашите препораки или вашата програма ќе влезе во пракса во градот Скопје. Ќе влезе само ако добиеме мнозинство во советот. Јас се надевам навистина на голема поддршка од јавноста, затоа што ако сакаме, како што реков, нормален, безбеден, здрав град, нема друг избор освен поддршка на луѓе кои со години веќе го живеат тоа што го ставаат во програмите. Да, благодарам уште еднаш. Ви благодарам и вам. И со ова го завршуваме ова Студио 10, почитувани гледачи, ви благодариме на вниманието и на довербата. Останете со програмата на Телевизија 24.